Соња Јакелиќ од Прилеп е згрижувач на деца без родители уште од 2004 година. Денес има згрижено две дечиња со посебни потреби на возраст од 9,5 и 14 години. Вели дека пред сѐ се одлучила за овој предизвик од љубов кон децата. Дома заедно ги чувале сите како еден тим, со мајката, едната биолошка ќерка и сопругот. Што имам прилика во живото да помогнам на мали, невини, незгрижени суштества, деца, така да ме исполнува. Се чувствувам исполнето и радосно, среќно, како да можам љубовта да ја поклонам и да ја подарам и да ја споделам со нешто што е навистина многу невино. Но за жал овие примери се сѐ поретки. Бројот на згрижувачки семејства во Прилеп е во постојан пад. Во моментов има евидентирано 21 згрижувачко семејство. Бројот на згрижени деца е 25. Најголемиот проблем е тоа што нема семејства кои што сакаат да згрижуваат деца со посебни потреби. Од Центарот за социјална работа во Прилеп апелираат на поголема хуманост кај граѓаните. Како причини за намалениот број на згрижувачки семејства е тоа што возраста на згрижувачите расте, значи нивната возраст се зголемува, нивната здравствена состојба веќе е нарушена, но да напоменам дека и згрижените деца или лица, кои што претежно се со лица со специфични потреби, односно со пречки во развојот, нивната возраст расте, но и нивните потреби се зголемуваат, така што можеби нивните специфични потреби стануваат проблем за згрижувачите да одговорат на потребите кои што ги имаат тие лица. За едно згрижено дете со посебни потреби, државата на семејствата им дава 25.000 денари, за две деца околу 43.000 денари. Иако сумата можеби не е голема, сепак овие деца користат и други парични додатоци од државата. И згрижувачите апелираа дека не се важни само парите, туку пред сѐ е хуманоста. Овој начин на живот исполнува, мотивира, те храни, ти го отвора умо и душата. Значи, за мене ова е возвишение. Најголемото нешто возвишено што може да постои за еден човек што може да го направи, за да помогне, е ова. Значи, за мене е единствено мотив таа негрижа да ја створам во грижа, да не се тие деца запоставени, омаловажени, да има едно катче каде ќе ја почувствуваат љубовта. Освен можеби зголемување на паричниот износ, потребни се и кампањи и трибини за мотивирање на населението за да се вклучат во згрижувачкиот процес.